Луѓе, од уметност тука не се живее. Од ништо веќе не се живее. Мизерни услови, човече. 21. век. Луѓе со факултети, магистри, дипломите за украс. Работиме полно работно време. Пет дена пред крај на месец се бориме за храна. На одмор не сум помислила со години. Вечера во ресторан ми е луксуз. Пак праша ме зошто ќе се опазам, ако треба само да избегам од тука. Во понеделник одам на интервју во Љубјана, ама позитивен фидбек добив, барем на мејл. Не верувам ја на тоа. Што си бе толку негативен? Што е проблемот? Зошто не веруваш? Секаде се исти срања. Ипак не е Македонија, брат. Секаде е исто. А и не ми е јасно зашто сите сте решиле да бегате. Ќе ми остане некој од вас тука? Ха, изгледа не. Да не зависев толку од овие мочани 20.000 што ги зимам, толку само би останал дома да работам фриленс, да штедам и да избегам. 20 само? Ти си луд што седиш таму, бре. Да, Ангела не работи. Ако се откажам, за леб нема да имам. Претеруваш. Било кај на друго место можеш. Не е така како што мислиш. Тие што добро плаќаат имаат дизајнери и не им требаат други, а тие што бараат плаќаат многу помалку. Не би го трпела јас ова, искрено. Ама кажи колку е лесно да кажеш од твоја позиција, а? Што сакаш да кажеш? За некој што си го има средено животот како што ти успеа, лесно ти е да кажеш, бога ми. Дечко, јас работев со години како фризерка, памтиш? Јас работев со години како фризерка. Не би го трпела јас ова, искрено. Ако се откажам, за леб нема да имам. Ти си луд што седиш таму, бре. Ќе ми остане некој од вас? Во понеделник одам на интервју во Љубљана. Сакам и јас без завршен факултет да станам менаџер. Омажи се за грин карт па живеј. Снајди се па живеј. Барем се исплати. Во државна ќе се доразбола. Смешно е колку што е трагично. Трпение, спасение. Луѓе, од уметност тука не се живее. Од ништо веќе не се живее. Мизерни услови, човече. 21. век. Луѓе со факултет, магистри, дипломите за украс. Работиме полно работно време. Пет дена пред крај на месец се бориме за храна. На одмор не сум помислила со години. Вечера во ресторан ми е луксуз. Пак праша ме зошто ќе се окозам ако треба само да избегам од тука. Смени, спаси, на Ирма С. Башевска. Драма за одливот на мозоци од Македонија. Драма за миграциите на младите луѓе во потрага по праведна и чесна егзистенција.